Со влијанието на зодиите и космосот до квалитетни и еколошки производи во земјоделството, ова беше презентирано на земјоделците од Пијанечко-Малешевскиот регион на работилницата за биодинамично земјоделство, што ја организираше Сдруженијето на производители на органски производи Аронија од Илчево во соработка со специјалисти од Бугарија кои што долги години се занимаваат со биодинамичното земјоделство. Целта на обуката е да се запознаат производителите со биодинамичното земјоделие, со препаратите, со календарот, кога да ги употребуваат, кога да работат во градината и многу поучни лекции што ќе ги научат за да производат храна која ќе има квалитет. Биодинамичното производство е во склад со космичките сили кои действуваат врз целото земјоделие и врз човечкиот организам. Со помош на космичките сили кај биодинамичното земјоделство се добива квалитет, а не квантитет, што е многу поважно за земјоделците и е она што му дава предност на биодинамичното земјоделство, покрај конвенционалното и биолошкото, велат стручните лица. Екологично чиста храна, плодове, зеленчуци, сите. Еколошки чисто овошје и зеленчук. Тоа е основната цел на биолошкото и биодинамичното земјоделство. Значи не се зборува за килограми, за добивка колку од квадрати или од декари, туку се зборува за чисто производство. Големината нема значење, туку квалитетот. Биодинамичното земјоделство е уште повисоко од биолошкото. Тука ние го користиме влијанието на космосот, на природните ритми да ни помагаат и олеснат во работата, за да добиеме квалитетни производи. Тоа доаѓа со користење на дејностите во точно определено време во денот, неделата и месецот, според еден календар кој препорачува на земјоделците да по времето на тоа каде се наоѓа месечината според појасот на зодиите и какви зраци и каде испраќа на земјата, точно во кое место од градината да работиме. Тоа се нарекува точно време на биодинамичното земјоделство. Точното време. Покрај обуката за биодинамично земјоделство, Сдруженијето Аронија организираше и обука за биодинамично пчеларство, а истите беа под покровителство на Општина Делчево и градоначалникот Дарко Шехтански.